Големи снегови нема нитуво најава, но завчерашните врнежи предпријатијата задолжени за зимско одржување на патишта ги ставија во состојбена приправност. На прагот на зимската сезона сите до едно декларираа подготвеност на граѓаните да им овозможат нормално движење во услови на снег. Јавното предпријатие во рамките на зимското одржување на локални патишти и улици има набавено количество од 100 тони сол и 250 метри кубни песок. Тоа е, сметаме дека е доволно за едно просечно зимо, меѓутоа имаме отворен тендер, така да ако нешто има поголем, да треба да се порачат нови количини на абразивен материјал, имаме можност да го порачаме. Со исклучок на Штип, каде има собствено предпријатие за чистење на улиците, останатите општини имаат опреска да ги чистат само тротоарите. За таа намена на залиха во моментов општините имаат околу 124 метри кубни песок и абразивен материјал и 150 тони сол. Помалите општини во просек имаат по 3 до 4 метри кубни абразивен материјал и околу 1 до 2 тони сол. Поголеми количини се набавени во Виница, каде снегот ќе се топи со 80 метри кубни песок и 10 тони сол, Берово со 20 метри кубни со 10 тони сол, а Кочани на залиха има 24 метри кубни абразивен материјал и 340 тони сол. За локалните патишта во целокупниот во регионот на Кочани е избрана фирма на јавна набавка и во рамките на нашите надлежности нашите инспекцијски служби вршат контрола на подготвеноста на фирмата за дали е спремна да излезе и да интервенира во случај на потреба. Значи, таа е наша задача која ние редовно ја вршиме и фирмите се спремни за извршување на своите задачи. За риско-планински оддел исто така имаме избрана фирма за одржување на еден дел од делот на риско-планински оддел, што е малку поодалечено од Кочани. Тоа е значи фирма изберена од Каменица, бидејќи од тој правец побрзо и подобро може да интервенира. Сепак и годинава останува прашањето колку предпријатијата ќе успеат и практично да се справат на терен во случај на големи врнежи. Како и секоја година и оваа проблем може да бидат старите и амортизирани возила. Добра вест за сите сепак се прогнозите на метеоролозите, според кои годинава не очекува релативно блага зима со зголемен број на врнежи, особено на истокот. Инаку со просечни зимски суми на врнежи од 90 мм, Штип и понатаму останува општина со најмалку снег во државата.